Една неевропска пракса. Многу лесно е да речете не, не, не. Ама кога ние поставуваме амандман, тамо има образложение. Мислам дека ако ние ги претставуваме граѓаните, а не вие, дека барем етичка обврска ви е да кажете зошто не, иначе сте непотребни. Или ние како пратеници сме непотребни, бидејќи вие предлагате, вие си викате не, колку е тоа во ред. И затоа молам да погледнете некоја друга седница на парламент и да видите дека редок пример е некој само да рече не. Треба да кажете зошто. Ако јас овде кажувам зошто, и вие треба да кажете. И уште нешто заборавив. Непознат феномен е во недела да поднесуваме амандмани, намерно тоа сте го направиле, да нема во недела. Ве молам, сите нека чујат. Велика и Тони Јаревски, а јас бев во Маврово, во недела поднесувале амандмани, затоа што, нели, кога осамнала нова точка на дневниот ред, морало да се поднесе во неработен ден. Уште една причина за сомнеж дека ова не е случајно. И затоа колегите ги предупредува, кога гласаат не, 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 уште еднаш да ги прочитаат амандманите. Во прашање е здравјето на природата. Здравјето не само наше, на билки, на животни, на луѓе. Џабе ќе мрморите за ЕУ, ако ја уништите природата во Македонија, а овој закон тоа го прави.